Баба Јага во улогата на Катерина Коцевска. Здраво, Кате. Здраво, Александар. Прв пат си во овој театар, знам дека играше порано... Опа, тоа е Афродита поклонот. Да, значи дека е голем и тежок поклон, ќе го дигнам подоцна. Не сум прв пат играв уште на почетоците кога се оформи овој театар, тогаш нема адекватен, нема свој театар, игравме во киното тогашно Центар, сега Милениум. А откако е во ова преубава, пресимпатична сцена мала, сум во прва представа, да. Ти не достигаш ли до сега работењето во театар за деца и младенци? Не знаев додека не заиграв оваа представа. Морам да кажем дека уживам кој ќе дојдам, баш ми е забава. Нешто последно време не сум многу среќна кога сум на сцена, но ова ми прави големо задоволство затоа што без претварање со деца е фантастично. Не така точно реагираат, толку се спонтани и баш уживам во тоа. Почнав и ја да се олабавувам и да комуницирам со нив на начин на кој мене ми се допаѓа. Многу убаво комуницираше на една од минатите представи која те гледав и забележав дека Баба Јага не е всушност лоша, него децата веќе ја сакат и ја рачунат како добар лик. Морам да си го припишем на мене и дел на Диме Станковски, затоа што во текстот е ставена класична, нели, Баба Јага треба да е лоша вештерка од која се плашат децата и убавата, нели, Василиса Прекрасна конкретно во представава. Но некако спонтано со првите дојде зошто Баба Јага да биде класично лоша, зашто да не биде и духовита и симпатична и децата да сакаат на крај, така да тоа ни дојде некако интересно и испадна дека е одлично решение. Баш ме кеф што играме на Баба Јага која е лоша, а уствари на крај испаѓа многу добра и навива за главната, нели, убавица во представата. Јас сум Линда Арден, артистка сум од Њујорк. Јас сум Никола, писател сум од Скопје. Вие ме повикавте. Јас? Да, вие ме повикавте. Како тоа не се повикав? Седите во овој беден остаток од Ориент Експрес и разговарате со убиец. За сите љубители на театарот, за сите љубители на магична сцена, денеска ќе ја проследите Танц на ноќните пеперутки во Ориент Експрес. Една многу интересна представа, интересна поставка и интересен амбиент каде што се наоѓаме. Во режија на Виолета Џолева, по текст на Петре Бакески, а во одлични креации на Дејан Лилич, Васил Зафирчев и Катерина Коцевска. Здраво, Катерина. Здраво, Александар. Кажи ми, кога слушна првиот пат дека ќе играте во вагон представата, што помисли? Па ми беше необично, морам да признам, како имаме ли простор прво за нас, па потоа за публика. Но кога влеговме просторот, стварно изгледаше магично, како да е од тоа време. Мислам дека за овој текст не постои подобар простор него тука. Мислам, штета е што може само 30 души да собере, но тоа е автентичноста на текстот. Текстот се случува во вагонот и таа една изместеност на просторот ми е, конкретно играм дух на два лика. Значи, мора да изгледа малку застрашувачки и овој простор тоа го дава на најправ возможен начин. Кате, вие позади не се гледа, вие го користите и другиот дел од вагонот, каде што всушност се седите, па потоа се доаѓате тука во овој дел. И не знам, ова ви е најблизо контакт со публиката досега што сте имале, зашто буквално се до вас, тие како седнате? Не ми е лично најблизо контакт, иначе сега кај што седиме, ова е првиот ред. Се натаму е сцена, така да ние користиме, би рекла, 70% од вагонот како сцена, а 30% е за публика. Не ми е, на времето играв една представа Hi-Fi од Горан Стефановски, кај што се играше, на сцена беше и публика и ние така да баш на една ваква раздалеченост. Но затвореноста, тоест близината, у смисол на мал простор, никогаш не била ваква во ни една друга представа. Овде си баш
стиснат заедно. Така, овде се слуша и дишењето на тој до тебе и на актерите и актерите За кон жал публиката. и музиката од страните е многу гласна, но тоа е дел од секојдневието, така да тоа е таа функција. Има музика и онака и мислам дека сепак успеваме доволно да го задржиме вниманието на публиката, да таа музика не им смета до таа мера. Музиката, јас кога следев представата беше турбо фолк нешто така мешано. Не знам другите денови затоа што се игра ден за ден веќе Има неколку. мешано. Има и забавно и тоа, но со време ја подзабораваш малку. Така, вие исклучувате во текот на... Додека сум во улогата што се вели, не ја слушам, но додека сум позади и има сцена Лилич и Зафирчев, стварно ми пречи. Затоа што не сум тогаш така концентрирана на делот од представата, се разбира. И ја слушам и баш е, но... Тоа е. Кажи ми за твојата улога за духот нешто повеќе, ти како ја доживеаш? Јас играм дух, условно, како може се каже, некоја материализација на покојни личности, на умрени одамна. На Агата Кристи и на Линда Арден, артистка од Нью Йорк. И многу необично и интересно. Прво е фантастично, овие двајцата мои помлади колеги се одлични и со нив е многу интересно да се работи. Така да од време на време се чувствувам ко посматрач на пробите, се разбира, не на се ги гледам нив. А сега е... Не знам што да кажам, мислам дека тоа треба да се види. Не знам што би можела да зборувам за тие ликови. Тие се необични само по себе. Како да играш дух, сега тоа е... И практично не можеш да играш дух, него играш некој жив човек кој е со една мала изместеност и во начинот на движење и во говорот. Но мала кај мене. Зафирчев мислам дека е одличен во презентација на тој дух кој он го игра, духот на тој убиецот кој го напишала Агата Кристи. Петре Бакевски кога гледаше представата, што ви кажа после тоа? Петре срце, он е толку беше возбуден. Тој напиша во него, он ја издаде веќе драмата, печатена е, јас жал ми што немам тука, ако дојде Петре, би требало да ви даде една книга, ако не сте земале. И има таму еден дел кај што тоа многу се изненадивме, каде што стигнали да напише као дневник, како ние сме текот на пробите, како тоа одело и како сме соработували. Тоа беше многу интересно вака да се прочита од страна, бидејќи не знаевме дека некој тоа го пишува. Он напишал интересен текст и он мислам дека он беше можеби највозбуден да го гледа своето дело како се пласира на сцена. Кате, многу ми е мило што настапуваш се почесто и почесто во театрите, те гледам скоро, па да кажам, одам во драмски театар, те гледам, доаѓам тука. Во детски театар те гледам. И така, како тебе чувствува да се глуми на повеќе места? Па најдобро е чувството да се работи многу и тоа сум го кажала и друг пат дека кога актерите се жалат како се страшно уморни и презафатени, тоа е ствари фалење. Мислам нормално дека тоа е најбитното, а е многу интересно да работиш на различити сцени и затоа што со време станува веќе ко канцелариски што се вели истиот простор, само истиот простор. Така да после долго време не ми беше новост тоа во театарот за деца и младенци, прво екипата ми беше свежа крв што се вели за мене. А овдека е ова е промовирање на една нов вид на театарска сцена би рекли. Јас од овде ќе го прашам, ќе го викнам Мандра да ми каже, заборавив да ме прашам нешто, дали да полачињава. И он ќе дојде да ми каже, така ја ќе го довлечам, да дојде ќе се препознава. Така, има логика, може. Купено, браво века. Не може затоа што континуитетот од движење ќе се изгуби. Знаеш што? Руката вака како ти е, последниот кадар вака како ти е, џабе го работиме ова, сите за руката ќе збор. Во улогата на Трајанка, односно на Галено Трале, Кат. Здраво, Катрина. Здраво, Александар. Се израдува кога слушна дека има нова серија што се припрема во МНТ? Па да, сите оствари, сам цела екипа беше влезе со ентузијазам во проектов, бидејќи реално 4 години ништо не е снимано во телевизија, ни серија, ни некој игран програм.
знаејќи го Бато и знаејќи како може да биде сценаријата, баш бев задоволна од тоа што сум дел на екипата. Соработката со средната и со младата генерација одлично оди. Сите живеете како едно семејство. Да. Сигурно дека има и кавги во текот на снимањето, но тоа се нема кавги во текот на снимањето, а и самата фамилија филмска фамилија е во основа многу позитивна. Иако ги слушав внуците Драгана и Славиша кога ги интервјуираше дека нели се караат велат, мислам дека кавги практично во серијава не постојат. Претежно е ориентирана да биде една топла фамилиарна атмосфера кај што сите се поддржуваме и тие условни кавги се повеќе духовите елементи, префрлања као цинични досетки на син ми е тој Никола кој најмногу сака да се пецка. Маж ми трпе, Перо Арсовски е тој кој е додевен со своите приказни како било во минатото. А јас сум таа која сака фамилијата да е на, као секоја, нели, како би рекла, попатриархална, класична мајка, како што е замислен ликот. Фамилијата да ми биде на место тука, јас сум против тоа да се оди во Нов Зеланд, дури смислувам бизнис приватен, нели, правам колачиња, за да се добијат некои додатни средства да можеме да функционираме финансиски добро и овде во нашата земја и нашиот простор. Така да јас си ги сакам сите, они сите ме сакаат, ме слушаат барем колку што дозволува тоа. Тоа е отприлика нешто околу мојот листови. Односот с наја свекрва како е прикажан? Прикажан е добро. Ние заедно ги правиме колачињата, снајата ми помага, затоа што она е дипломирана без работа, само мојот син работи, ја и трпе сме во пензија. Јас сум си откупила пензија пред време, за да бидам повеќе дома со фамилијата. Кажи ми, Кате, со сликата е многу интересно, што имате од пред 20 на години. Да. Кога зборувавме, ние кажа дека имате убави спомени за се она што случувало тогаш и сега. Да, тоа беше интересно, сликата со мене и со Перо Арсовски, кај што сме на венчавање, во Матично. Кога ја донесов таа слика, ја стави во рамка и ја реков, еве нека биде дело декорот во нашиот условно стан во студио. И кога дојдоа некои гледата и вика, ама добра фотомонтажа сте направиле, ти и Перо, демек млади пред 20 години, велам, не е фотомонтажа. Ние стварно снимавме пред едно 20 години серија на наш начин за истава македонска телевизија, кај што бевме брачен пар. Јас бев работничка во фабрика, текстилна фабрика, а Перо беше службеник во истата фирма и ние се венчавме. И сега тоа се сетив и го искористи така да го имаме практично исто од серија, но делува доста вистинито, бидејќи сме ние пред 20 години. Ќе најдеме некои слики кај што добиваме и бебе, мислам, во таа серија, така да ќе има слики како Никола Мал. Кате ангажирани сте многу како актери и не само ти, него и сите останати кои што сте во серијата. Да, па тоа е добро. Мислам, добро е што екипата ангажирана. Малку е некогаш проблем со термините, затоа што сите трчаме на представа, некој од проба да дојде на снимање, но тоа не стварно до сега не посметало во работава. Се надеваме дека нема да не фатат грипови за да ни посметат, иначе се тече до сега во рамките како што е предвидено планот на снимање. Сите сме ангажирани и што знам, тоа е добро. Јас во моментов немам баш многу представи и дури е среќа што немам проби, баш би било напорно. Че имам нормално дека сум во секоја епизода, него сум и многу во секоја епизода, така да од 5 дена снимање имам 4 дена најмалку снимање. И бидејќи ни се термините, нели, од пладне до вечер, така да кога би биле и проби, и снимање, и представи, би било малку напорно. Сега имам само некоја представа во драмски и во театарот за деца, што би рекла дека сум порелаксирана од таа страна.
сладко, час лутко. Пробај ги новите Choco Stobi Flips Dark and Chili со наизменича комбинација на чоколаден флипс и луто чили. Витаминка. Театарска представа не била на сцена во Торонто многу долго време и почна со, како што почнуваат кај нас, впрочем, работите малку одинат. Добив информација, ми кажа пријателка од ателје, дека они гостуваат најмалку 4 пати во Торонто, на сцената во истиот театар кај што не игравме, на Betty Oliphant Theatre на Jarvis Street, во даунтаун, во центарот на Торонто, и дека и тоа секогаш преполно и дека е голем интересот. Јас реков како тоа ние можеме да го направиме, исто да гостуваме со драмски театар, да гостува со представа, значи да не биде тоа инцидентно одење на глумци на настапи таму, него баш како комплетна представа. И го почнавме, бидејќи јас со господинот Бурзевски се знам од Скопје многу долги години, не сме пријатели. Рековме ајде да пробаме да го направиме тоа. Се разбира, бидејќи тоа драмски театар и бидејќи е представа на драмски, тоа не може да оди како наша иницијатива приватна, тука многу помогна со Министерството за култура. Но целиот товар, терет тамошен беше на господинот Бурзевски и многу луѓе кои таму ни се најдоа. Се вративме со едно чувство, бевме трогнати со Чоревски затоа што доживеавме, прво беа преполни 2 сали и со еден преубав градски свет, што би кажале, и се чувствува, тоа го имате вие на касетата која вие донесовме таму, бидејќи ја снимаа тамошна телевизија, кај што луѓето се радува и веле фала Богу да имаме театар во Торонто, овде како да сме во драмски во Скопје. И беше едно возбудливо чувство. Ја мислам дека кога се поклонувавме, дека скоро да плачевме од возбуда. Така беше примена на нозе, стоева луѓето и така. Во Драмскиот театар ја проследивме премиерата на представата Нашиот непрежален со 3 одлични актерки, со одлична режија на Коле Ангеловски. Текстот кој што го пронеде Катерина Коцевска ќе ни каже како и наш профсоговорник за представување на представата. Здраво, Кате, добро дојде во Магична сцена. Александар. Текстот е феноменален, улогите ваши се одлични, Коле како режисер незаменлив. Текстот, кога зборуваме за една представа, стално ја зборам, викам дека текстот е оној кој што ја прави представата да е добра или не е добра. Сега да не ме сватат дека оние кои што немаат текст или оние представи кои што се оскудни со текст дека се лоши представи, но сепак текстот си има своја тежина. Честитки за она што го пронајде текстот и како беше пронаоѓањето на текстот? Па го пронајдов. Толку ќе не кажуваш. Не кажувам, да, па натака за текстот, после го Кај Силвија. После го доработувавме заедно сите 3 актерки и работевме еден период сами. Затоа што точно знаевме што сакаме и внесувавме елементи кои треба да се плюс да ни легнат на нас и го поканивме после Коле да ја оформи и режира представата. И испадна тоа што испадна. Доста не траеше 2 месеци, него подолго.
припремата затоа што прекинавме, знаеш, ти бевме заедно во Богота, нели, Колумбија, бевме одсетни едно 12 дена, што е доста напорно во процес на работа да направиш таква пауза, но не брзавме да излеземе, не бевме врзани со рок и рековме ќе излеземе тогаш кога ќе почувствуваме дека сме готови. И мислам дека тоа се виде представите, имавме 2 до сега само. И мислам дека ќе идат многу представи. Првата нашиот контакт со публика беше премиерата, за жал, во принцип е обично така. И немавме баш чувство како ќе бидат реакциите, затоа што вториот актер у представа, како да кажем, главниот, публиката, е многу потребен за да знаеме како да балансираме, што се вели. И бевме воодушевени како ја примија со аплаузи на отворена сцена, ти беше на репризата, колку што знам, мислам истото се случи и потоа. И мислам дека ќе оди се подобро, затоа што и ние ќе бидеме поопуштени. Таа првична трема и стрес што постои, бевме исцрпени бескрајно. Ја многу морам да признам, уште се адаптирам од напорот на сите трчања околу представата, затоа што приватен проект, ти си сигурно упатен, но тоа е многу напорна работа, затоа што сите работи што треба да ги направиш од, нели, програмите, плакатите, билбордите, сценографии, набавувања, обраќање на пријатели да ни помогнат со нешто и така натаму. И добивме и нов ковчег за на сцената. Помина како што помина и јас сум уште уствари гледам 2-3 дена се чувствам многу исцрпено, ама после долго време некако многу задоволна. Многу сум благодарна на Силвија и на Марија што влегоа со толкава енергија во таа представа и што беа до крај. И тоа се гледа на сцена, дека една наша колешка каже дека имаме ситен вез. Многу прецизно направено се. Последниве неколку години, колку што се дружиме, гледам дека животот, односно професијата си го зела во своји раце и дека не чекаш од други да ти дадат улоги или да ти понудат нешто или некој проект да те викнат, него самата ги бираш и текстовите, самата ги го правиш и поголемиот дел од организацијата. Истото тоа беше и за Канада кога патувавте со Чоре со вашата представа што имавте и гледам дека си ангажирана постојано. Кој ти беше мотивот тоа да почнеш да го работиш? Како се одлучи дека организацијските способности твои се неискористени и да го направиш онака како што треба и го правиш како што треба? Првиот мотив е банален, кој ќе видам дека у новчаникот немам ни 100 денари, велам морам да седнам и да направам некој проект за да може да работиме представа која ќе ни носи некој приход покрај минималните приходи што ги имаме, нели, во нашава професија. За да се направи, јас би сакала многу почесто да можам да правам приватни проекти, да организирам или да учествувам било како во тоа, но не можам често затоа што бара многу енергија. Брачна игра, последниот проект кој почна како приватен, а после Драмскиот театар го побара да биде на нивни редовен репертоар, као што оваа представа практично ќе биде копродукција со Драмскиот театар, иако ние ја донесовме како готов проект. Поминаа 3 години од правењето на представата. Значи, за да почнеш да правиш повторно нова представа, треба пак да се вратиш да собереш многу енергија, да се чувствуваш кога сега ќе тргнам и сега ќе почнам да работам. Значи, не можам почесто од разлози енергетски, како да кажем, енергијата не ми е баш сепак толку многу голема да можем почесто. Но, иако сега ова го зборувам, веднаш ќе се демантирам, ние за 1-2 недели, значи откако ќе се одмориме малку и науживаме во славата до оваа представа, ќе почнеме да работиме еден проект нов со ние трите, една детска представа, во склоп на тоа што оваа представа веќе е поканета во Торонто да гостува, значи да продолжиме традицијата што беше со брачна игра. Значи одиме заедно во Торонто. Се разбира, овој пат не одиме без тебе.
и не ни побара да кога веќе одиме дали би можеле и со некој детски проект, така да најверојатно и тоа ќе се работи, ако не сега по почетокот на септември секако. Кате, кога зборувам за представата ова, па да ти кажам, не знам колку на актерот му годи кој ќе му каже нека ова ти е најдобро одиграна улога, но стварно еве мислам дека ова ти е твоја најдобро одиграна улога. Од почетокот на представата до крајот го одигруваш баш како улогата е да е напишана за тебе и ја водиш представата од почеток до крај и завршува и мислам дека посакувам да те гледам уште толку затоа што стварно ми беше предобра во улогата. Ти благодарам, да, па напишана е за мене. Не знам дали е тоа мојата најдобра улога, но е убаво да се слушне тоа. Јас би сакала да е секоја нова улога, нели да си најдобар во, но тоа е невозможно. Овдека имавме предност што самите се одбравме, нели што ќе работиме и што ќе играме. Значи тоа веќе даде можност да правиме ликови на начин како што ние сакаме да ги направиме. Мислам, би сакала, драго ми е, значи ако сум најдобра, се надевам дека не личи многу на мене приватно. Да. Затоа што јас се смеам да како што кажува Силвија во ликот, нели? Како ме вика ова грефче овде или нешто глупачо, така некако ме нарекува. И мислам дека е не, јас сум домаќинката во домаќинскиот тип во представата, значи таа жената која се посветила на бракот и на мажот и за жал останува несреќна како и другите кои се сосем другачи ликови. Мислам, Силвија ќе се каже за својот, Марија за својот. Што знам, убаво е да се направи добра представа, убаво е да има полн салон и стварно би сакала луѓето да почнат стварно да сватат дека театарот наш треба да, македонскиот театар е едно од врвовите секаде каде што одиме, тоа се знае, и дека би требало да биде многу посетен затоа што ќе излезат задоволни од тоа што ќе го видат. Во случајов е добро што е комедија, затоа што поаѓајќи од себе и јас многу повеќе сакам да гледам нешто што ќе ме расположи кога ќе влезам, ќе се исклучам од актуелните личните проблеми и ќе гледам нешто кое ќе ме остави ведра наместо да гледам нешто што ќе ме растежи. Колку беше тешка сцената, односно тешки сцените кога се тепате со Силвија? На премиерата Силвија кога се сретнуваме на сцена не сакајќи ме згазна со штикла, имам уште овде рана на ногата. Па не се многу тешки затоа што не се тепаме баш така вистински како што тоа изгледа и ако добиваме аплауз на тоа веројатно мисля дека се утепуваме. На една проба ја не сакајќи ја треснав многу јако по глава кога го се минувам шеширот, но тоа се делови од сцена. Најтешко беше играњето. Но го правивме со задоволство со кореографката Маја Митровска и мислам дека таа сцена сите ги воодушевува, колку год е апсурдно нели да играш во капела, но тоа е комедија и тоа го поднесува. Интересно беше што кога публиката знае дека е комедија и знае дека ќе има некој хумор, но сепак кога гледа Ковчег и кога гледа Капела не им асоцира баш дека ќе биде представата хумористична. Како што почнува уште од самото доаѓање на Силвија веќе почнуваат комичните ситуации. Па практично имаат едно 10 секунди мислат дека тоа е сериозно, затоа што сцената е таа, нели, има ковчег на неј, влегува жена која пали свеќа, стои над ковчегот се предпоставува близок човек и делува дека ќе почне и тоа е добро што така делува и музиката е таа која јас ја одбрав музиката. Која асоцира на една траурност, но баш заради тоа после развивањето на комедијата е многу поинтересно. Крајот, кога заврши представата, добивте громогласен аплауз. Не сака да ве пушта да си одите. Да. Вие си заминавте, па потоа ти рече, ајде чекај да се вратиме, зашто луѓе уште сакаат да ни аплаудират. Па да, добро, ние некако срамежливо не сме научиле дека на сцена треба да, кога ти стои аплауз, дека треба да останеш уште подолго, луѓето станаа на нозе аплаудира. Па, да, убаво чувство. Јас каде ти благодарам што имав една тешка недела и крајот на неделата кога гледав твојата представа баш ми дојдоа прв пат солзи од смеење и многу убаво се чувствував после вашата представа, сигурно дека ќе ја гледам уште неколку пати. На
на крај да откриам нешто што не знам додека го водевме разговорот. Текстот кој што се води како од Карино Васки всушност е псевдоним, тоа е Катерина Коцевска. И во сакува многу успеси во пишувањето на текстови, да ги пишува добри како ова и уште подобри ако може, затоа што овој беше брилјантен. Чао.